Во Меморијалниот центар Никола Кљусев пред домот на АРМ во Скопје, денеска од 9 до 14 часот се одржува настан под мотото „Се грижиме за здравјето“, кој е во организација на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Центар, а е во соработка со еминентни и стручни медицински лица во насока на континуирана грижа за здравјето на целокупното население, како и унапредување на квалитетот на здравствената заштита. Се организираат бесплатни превентивни прегледи на сомнителни дамки на кожата, мерење на крвен притисок и испитување на шеќер во крвта. Денеска граѓаните ја проверуваат шеќерта во крвта, исто така си го проверуваат својот притисок. Ова е организирано од Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ ОК Центар. Се организира неколку пати и убаво што се организираат вакви работи за граѓаните на Општина Центар, бидејќи има потреба, имаме доста граѓани кои што немаат можност да идат околу во болници да чекаат редови, вака можат побрзо и поефикасно да си ги проверат своите дијагнози. Граѓаните се задоволни од бесплатните прегледи, а настанот од година во година е сѐ попосетен. Па да ви кажам, како што сме така ограничени со време, ретко си посветуваме внимание на себе и мислам дека е ова многу корисна иницијатива и многу добра акција. Иначе јас прегледав шеќер, сум дијабетичар, па добро ми е, и кај дерматологот имав некои бенки, па и тоа е добро. Така да, одеднашка завршив две работи без да закажувам и да чекам. Значи, добро е ова за проверка крв и проверувавме тука за бенки, за притисок. Тоа е добра работа, мислам, да се проверува, да. Сметам дека ова е одлична прилика за граѓаните да дојдат, да ја посетат оваа акција. Сметам исто така дека е голем бенефит и за постарите луѓе, така и за помладите да си проверат сега шеќерот, притисокот, сега не стигнав да идам до каде. И сметам дека ова треба почесто да се случува, за да повеќе и да се промовира и да се посетат, препорачувам на луѓето да се посетат овие настани.